почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на контактната емисија Очи во очи. 21 март, ден кој што како ден многу повеќе се исчекуваше дека вторник, но исто и како датум кога беше закажано и консултативно по однос на конститутивната седница која што се одржува во собранието, но и дополнително за доаѓањето на еврокомесарот за добрососедска политика и проширување Јоханес Хан, а заедно со тројцата европратеници Кукан Вајгал и Флекенштајн. Нивното доаѓање тука во Македонија не толку кај тројцата европратеници, колку кај доаѓањето на еврокомесарот Хан, помина во знак на дипломатски проблем, како што дел од експертите би го нарекле, со тоа што председателот на Република Македонија Ѓорѓи Иванов му ја откажа средбата и му го поклони, му го подари терминот на организаторите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Во продолжение ќе одиме со прилогот на колешката Наташа Стојановска, токму по овој сегмент, па ќе се вратиме во студиото. Државнички или кукавички потек, бурни реакции предизвика одлуката на председателот Ѓорѓи Иванов да не се сретне со еврокомесарот Јоханес Хан. Ваквата одлука на шефот на државата беше соопштена од неговиот кабинет, додека тој е на пат во Унгарија. При тоа, Иванов му порача на Хан, наместо со него, да се сретне со Движењето за заедничка Македонија и да ги слушне нивните аргументи поради кои протестираат. Председателот Иванов своите ставови веќе му ги соопшти на еврокомесарот за проширување Јоханес Хан на нивната последна средба на 10 февруари годинава и тие остануваат непроменети. Председателот Иванов јасно и недвосмислено порача дека нема да определи мандат без претходна јавна осуда и отфрлање на платформата од Тирана. Овој став шефот на државата не го промени ниту откако лидерот на СДСМ Зоран Заев ја објави програмата на како што беше посочено идната влада и во која нема промена на уставот. Сепак, за Иванов ниту по ова, пречките не се надминати. Меѓународната заедница бара начин како ситуацијата да се разреши, а европратеникот Едвард Кукан изјави дека токму министерот за надворешни работи Никола Поповски му посочило ти е уставно влада да се формира и без мандатот од Иванов. Concerning the second thing which you said, I also discussed with our colleagues from UMRO. They told me that there is another possibility to form the government without the president. The parliament is in session, it's working. If somebody asks for the starting of the parliament meeting, it is possible. If in that meeting somebody proposes, I don't know, somebody for speaker of parliament or prime minister, they can do that. I understand from Nikola Popovski that there are two possibilities, that this is also a possibility. Of course, much more sensible, much more difficult. So, and I hear now that Zaev and the Albanian parties are thinking about this possibility. That can create war. Very harsh reaction from people. Nikola Popovski told me that there is that it is constitutional way. Според експертите, председателот Иванов отвори дипломатски фронт пишувајќи писмо до меѓународната заедница, до САД, Турција, НАТО и ЕУ, со кое се бараше да се отфрли тиранската платформа и да не се мешаат во внатрешните работи на земјава. А токму за ова и ќе зборуваме во денешното издание. Хан даде поддршка на 67-те пратеници за формирање влада, а Иванов му ја откажа средбата. Тема која што веќе ја имате на екранот и за која што на 0260-91924 и 0260-91925 можете да ни се јавувате и да не контактирате, а наскоро во функција ќе видат и коментарите кои што ќе ги читам од фанстраницата Мој термин, кои сега во моментот во следниве 5 минути нешто не сме во можност. Одиме со вашите јавувања. Добар ден. Добар ден, Огнен. Па тоа што председателот сега намерно изгледа замина во Унгарија е знак дека председателот воопшто не се интересира за Република Македонија и не му е важна Македонија.
тоа сакаш да докаже дека тој не му го дава мандатот на Зоран Заев и да избегне средба, бидејќи знаеше дека Хан ќе го убедува и ќе му инсистира да го подржи Заев и новата влада да им даде мандат. Он му беше наредено, мислам, се знае од кого, од бившиот премиер, сега пратеник ќе биде, Никола Груевски, да не му го дава мандатот. Но од прилогот што пред малку го емитувавме, јас разбрав дека, а и порано јас му кажував, дека и самите пратеници можат да потикнат иницијатива за формирање, за сликување седница на која на таа седница би се избрале со 6-7 гласа владата. Што значи дека влада можат и самите пратеници да изберат, но најпрво да се доврши седницата, што ми изгледа дека денеска тргна веќе работата, што се договорија колку луѓе да бидат во комисијата, значи дека бргу и председател на собрание ќе имаме. Јас сакам да имам позитивна една енергија, да се мрднат веќе работиве од мртва точка, бидејќи вака не може Македонија, не може да обстане. И ова што го прават луѓе во тврдо корни, што не скаруваат со сите од светот, е срам. И кој им нареди денеска придоаѓањето на еврокомесарот Хан да го навредуваат и да протестираат пред Европската зграда, каде што требаше да се среди. Да, тоа значи дека ВМРО ДПМН не сака мирно да ја предаде власта, но ќе мора да ја предаде. Ќе мора, нека биде уште недела две, да знаат дека се опозиција. Благодарам. Добро, благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и убав ден. Следен на линија. Повелете. Ало, поздрав овне. Поздрав и до вас. Повелете. Вака, Хан дава поддршка на 67 пратеници за да формираат влада. Така. Европската унија, значи со овој потек, си го тера легалниот начин за во една демократска држава, мнозинството да може да се формира влада, бидејќи одлучило така да коалицира помеѓу себе неколку партии. Иванов ја откажа средбата на Хан. Иванов ја откажа од средбата на Хан и оди во Унгарија кај Виктор Орбан. Значи, кога знаеме авторитетот на Орбан во Европската унија и ја знаеме наклонетоста на Орбан кон Европската унија. Ова е еден сигнал што овој човек го праќа кон Европската унија и тоа за жал во име на Македонија како нејзин претседател. Вториот сигнал што го праќа до Европската унија е, внимавајте, пораката на претседателот преку неговиот кабинет да неговото време Хан го потроши со луѓето кои што демонстрира пред негови пред зградата, нели кај што беше Хан доеден, и кај што сите му викаа дека е непожелен во Македонија. Вакви срамни потези на еден човек кој што треба да го нарекуваме председател, се невиден преседан за европската политика и за политиката што Европската унија сака да ја практикува во Македонија. Иванов со ова дава многу негативна слика за нас. Овој човек треба што побрзо да потоне политички и да го снема од лицето на политиката во Македонија, затоа што не е ни свесен што све ќе придонесе понатаму како следни чекори од Европската унија, доколку продолжат вакви протести, доколку се продолжи со вакво негирање на Европската унија и на напорите што луѓето ги прават за мирна разрешница овде, бидејќи доволно е да ни се воведат само една третина од нивните можни санкции поради непочитување на демократијата и поради непочитување на законите кои што во Европа ги имаме како такви. Тогаш ќе видиме која е Европската унија, колку се тие моќни и колку тие ни требаат нас. Меѓутоа, најверојатно, овој човек кој што сака да се нарекува председател на Македонија, тоа му е и целта, за да го убеди овој народ кој што е стварно заведен, дека Европската унија не ни мисли добро и треба што побрзо да се оттргнеме од Европската унија. Меѓутоа, не знам кај би одене, дали према Турција сега ќе одиме, према човеков кој што сега практикува све контра Европската унија, или ќе одиме према Орбан, пошто таму отиде во посета. Меѓутоа,
се надевам дека Европската унија нема да го свати озбилно овој човек, бидејќи подолго време не го сваќа за озбилно, и се надевам дека Европската унија ќе продолжи да ни помага во разрешување на кризава. Так. Ние ќе се формираме владата и Македонија ќе тргне кон патот на Европската унија и НАТО алијансот. Добро. Ви благодарам, моли. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас и ви посакувам пријатен ден. Лидерот на БЕСА Билјал Касами по средбата по собранието со Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан и тројцата европратеници изјави дека тие дошле во посета на земјата со цел да дадат поддршка за излез од политичката криза и побарале од политичарите да гледаат кон иднината на државата, а не за личниот интерес. Според него, Хан ја поддржал опцијата од 67 пратеници за формирање влада. Тој истакна и дека во Македонија има одредени фактори кои сакаат да предизвикаат меѓуетничка криза, што е многу лошо за земјата. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Огнен здраво. Здраво. Здраво на сите, посебно на канал 24 TV 24. Благодариме. Нема камера да се јавам, ама сакам да го искажам во кратки црти. Ајде, повелете. Револт. Како што рече претходниот, се согласувам. Која е Мађарска во Европа, бе? Ја не знам како може да отиде Ѓорги Иванов. За мене не е ни председател, поради тоа што не сум го гласал. Тоа факт е. Меѓутоа, собранието ќе функционира ова недела, а тој дали ќе се врати или нема да се врати од Мађарска, поарно и нека седи тамо на помош на тој поканетиот што го поканил Ѓорги Иванов. Иначе собранието ова недела сака неќе ќе се формира, а Ѓорги Иванов нека поведи, нека дојде да игра оро без музика. А оро без музика не ќе знае кај ќе почне, кај ќе заврши. Иначе, вакви напади, вакви работи што ни представува, еднаш сум кажал што го велат некој татко на нацијата, овој не е татко на нацијата. Тој може татко да биде само на своите деца. Иначе, татко на нацијата не може да биде Ѓорги Иванов. Пошто прави многу прекршоци. Значи, апсолутно, значи, меѓу етнички мржња, меѓуетничка мржња ствара во Република Македонија. Ова не го посакувам, ништо ја не го посакувам. Знаете зашто не го посакувам? Поради тоа што имам деца, имам внука. Иначе за мене, абе денес ако треба, сај се да не се. Добро. Благодарам. Благодарам за јавувањето, ви посакувам пријатен ден. Следен на линија, повелете. Да, добар ден. Добар ден. Поздрав до тебе, Огнен, 24. Благодарам, поздрав и до вас, повелете. Ова што е на екранов, многу во е напишано, али е то абсурд за нашата држава, со тоа што господинот, а ја ќе го наречам господин, Ѓорѓе Иванов, а тој ако е господин, јас ќе бидам пилот на некој сателит во Вселена. Ова е срамно за Македонија, пресејателна држава. Бега три дена пред доаѓањето на Еврокомесарот со неговите пратеници да ја извади Македонија од живиот песок. Македонија тој е питна во живиот песок. Со објавувањето дека таа е си платформа, која е платформа? Ние во Македонија не знаеме таква платформа. Ние знаеме програма на владата која протежираше Зоран Заев дека ќе се прави влада. Ако тој мисли дека ова го прави дипломатијата, ние на нула. Ова е дипломатски, фактички минус голем за нашата држава. Да се разбериме, тој во агендата за поседи на државите, јас ви кажам и ќе ви кажам, сум работал во таа шеста управа за обезбедување на имоти лица и пратење и следење и тихта глупости. Аспар Кралевски знае како се дешава. Во агендата тој немаше никаква посета за Унгарија. И сега дојде време кога треба да се соочи со вистината. Ова е вистината негова. Јас да ви кажам, дека денес ќе се консултираат комисијата за именување и изнашување, има и председател на комисијата, откако што го знаеме дека 6-5-1-1-1, 8-6. Се разбереме, ние ќе имаме и седница,
ќе имаме и председател, ќе имаме и подпредседатели, ќе имаме и работни тела во собранието со председатели, ќе назначиме и влада. Она што го рече пратеникот од Европската комисија, дека Ѓорѓи Иванов нема право да стопира такво нешто. Ние сме парламентарна држава, не сме председателска држава, за да може тој да окочи системот на уредувањето во државата. Ова е, она што кажам и парано, директен удар и пуч по на онај речено јазик од Европа и од светот. Кој изврше пуч сега на институциите во Република Македонија? Затоа што, еве, ако се сјавате вие, веќе Македонија денески 90 кусур милиони евра па се заложува. Ние уште ја пикаме државата во Логан, уште ја пикаме во заложиство, што што и ти кој ќе се ожениш и твоите деца ќе враќаат долгови. Не само нашите деца и внуци. Да се разбериме. Од сега натаму, да му биде јасно и на Ѓорѓе Иванов и на Никола Груевски, кој го повикува цело граѓанство, дека тој каже, вика, те јас идем пратен, дека јас не може се борам за Македонија. Не се извини. 10 години беше во љубов со Али Ахмети, како тога државата не пропадна? Како сега државата ќе пропадне? Значи, ако јас не сум, државата ќе пропаднила. Нека извинат. Јас кажам и ќе кажам. Јазикот на албанците 2008 и 2011 се донесени два закони. Доволно е да се каже тоа и да се отворат. Нека каже господинот 20 дена што разговараш со Али Ахмети. Добро. Да не сега да прави циркус јади овде по улици и овие што изегла таму што вика уа по хар. Тие прво и основа платеници се, нека не кажу на соросоиди, нека кажи, да ви кажам еден податок, нека ми го рече... Само со тој ќе завршиме, ајде. Сега ќе ви кажам, само тој збор ќе ви кажам. Ајде. Нека ми го рече еден од дискутантите, дека по 10.000 евра му даваат на организатор да зависи 1.000 демонстранти. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Нешка на мој термин фан страницата ќе рече: Ѓорѓе ќе се врати доцна вечер. Ич нека не се мачи, не мора да се враќа. Додека пак Марица вели: Ова што го направи Ѓорѓе Иванов е најсрамното нешто што еден државник може да го направи. Од сите негови глупости што ги направи досега, сигурно се засрами да го погледне хан во очи, па најде решение да побегне. Се чудам како оние од улиците што протестираат не можат ова да го разберат и да видат каков председател ние имаме. Поздрав. Поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Благодарам. Прво, морам да кажам дека господинот Ѓорѓе Иванов е колатерална штета за нашата држава, затоа што не се однесува преседнички и татковски за целиот народ во нашата држава. Независно тоа дали сите го гласале или не, по сила на законот, тој представува председател на сите нас. И сакал или неќел, тој мора да се однесува онака како што треба. Он не може да се игра, како децата вака не играат како што он игра со нашата држава. Ако треба нешто да се реши, ако треба нешто да се, некој закон да се донесе, ако треба нешто во интерес на државата, на народот да се спроведе, тој тогаш наоѓа да отиде во Азербејджан или ќе оди во Мађарска или не знам каде. Он една за секојаш мора да се свести и да излезе, значи, и да погледне кој излегува на улиците да демонстрира. Јас се срамам, значи, деновиве што го гледав онаа слика. Деца помали од 18 години, каде што, значи, учеството ниве, ќе кажам, се работи за во Охрид. Значи, излезени од часови, значи, излезени се од часови, напуштили своите часови и тие сите деца беа испод 18 години. Но не, тоа не беа демонстрации. Тоа беше урлање, викање, дерење, се беше, но не личеше на едни демонстрации. Се знае што е демонстрант. Излегува, значи, на културен начин. Со, значи, културни зборови се бира и се кажува кои се барањата, захтевите на тие демонстранти. Значи, и сега, значи, светот гледа што ние правиме овдека, што ние правиме за нашата држава, но најпоче гледа што нашето раководство, тие што не водеа досега и се уште
формално не водат, но не се, значи, овај меродавни, значи што прават и повикуваат на бунт, повикуваат на војна, повикуваат на долги ножеви на некој начин. Па треба ли уште ние да лееме крв за ова наша драга слобода? Тие не размислуваат дека нивните деца, моите деца, јас сум возрасен, моите внуци, значи, треба утре да гинат за нивните недела што ги направиле. Значи, на овој ли начин треба они да се справуваат со криминалот и со оние нечесни работи што ги направиле. На овој ли начин треба и нас возрасните да не вовлечат во се тоа. Но ако сакаат, ние ќе одиме напред возрасните, ние нема што да изгубиме. Ќе ги изгубиме нашите чеда, нашите внуци, нашите деца, кои се далеко се помлади од нас. Една за секогаш треба се свести и Ѓорѓе Иванов, и Груевски, кој што е начело на таа хајка, која ги покрива овие, значи, акции, и само размислува так, како да се заштити себе. Добре. Еднаш да престане тој господин Никола, да го остави народот да живее, да се формираат сите тие структури во владата, да се формира, значи, и таа влада да почне да работи. Не да секој ден да исчекуваме денес, так, не, утре не, заутре не. Добро. Јас благодарам што ме слушавте. Поздрав до сите гледачи на 24. Бидете храбри да издржиме сите до крај. Поздрав и до вас. Благодарам за јавувањето. Кој тим ке рече, на Иванов му остана уште Ердоган, кој исто така не му даде мандат на опозицијската партија. Именованиот нема капацитет да си го сочува семејството. Ристо пак ке рече, немам коментар, замина на работна посета во Унгарија, а државата е без водач. Не е дека и овој е некаков водач, овде има еден збор кој што нема да го употребам во оваа емисија. Ете како ја бранат државата. Од далеко му праќа Абер на Хан, нема и овде ке прескокнам еден збор, односно два, нема да се соочи со никој, предавник кукавица. Не ми е јасно, тврдокорните не му веруваат на Заев кога вели дека нема платформа, па бараат да ја отфрли. Е сега, ако Заев, да речеме, хипотетички, еве ја отфрли, зошто тогаш па би му верувале? Ај некој да ми објасни. Поздрав до вас, Ристо. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден, Огре. Добар ден. И поздрав ново. Благодарам, поздрав и до вас. Да, не знам што се дешава со нашата држава, една мала земја, да не можеме да излеземе на крај од двајца со сме ги избрале и сега да бидат најголеми противници за народот, да трпиме за јавење не до тера и сега ги воведуваат, а ми е тешко и се плашам што ги воведуваат и деца во млади во ваква состојба во немир. Со кој, како можат тоа да го прават, ја не можам, не сум свесна, Огњен, не сум свесна наши деца да воведуваме во вакво нешто. И овие луѓе што излегуваат надвор, за кого се, од кого ја брана само земјава, не знам, од кого, од кои луѓе, дали некој не нападна од страна, па да ја браниме државата, не ја даваме. Па не ја даваме никој. Секој си ја сакаме ние државата и сме ја сакале и си ја сакаме и понатам. Само нека бидат малце посвесни за кого се борат и за кого излекуваат, за оние криминалци што не дотераат леп да нема што да јадеме. Има луѓе леп немат, веруваш или не веруваш, Огњен, леп, што знам, луѓе немат леп да јадат. Так. Ви го кажувам тоа наискрено и болно го кажувам, што леп, кога ќе рече немам пари за леп да купам, так, е па душата да те боли. И сега ова од председателов наш, ова што го прави, срамота, и да се засрами, и цела Европа што не гледа, што не слуша, што те прави во оваа држава, ја не знам до кај ќе стигнеме. Све, наравно, ова нема да биде сигурно. Так. Они сакаат како 2001-та ќе изгледа, така ќе биде, што на оние родители што им отидаа децата, што не излезат они први да бидат на чело, да ги видиме, а не да бегаат тогаш оди таму и оди ваму по државите. Добро. Не да биде на чело тука он прв. Добро, благодарам. Да. Да, благодарам за јавувањето, поздрав до вас.
Сашо, на мој термин на фан-страницата, ќе праша каква врска има дали Иванов е во државата или не. Тој кажа дека мандат не дава, овие од СДСМ нека си тераат своето, како ќе излези накрај, сето ова само еден господ знае. Што се однесува до прашањето по однос на тоа каква врска има дали Иванов е во државата или не, има, затоа што во државата, во Република Македонија, според уставот и според законите, имате тројца главни луѓе на нејзиното чело, каде што го имате председателот на државата, на републиката, потоа председателот на собранието и премиерот на државата. Македонија во моментот нема председател на собранието, премиерот кој што го имаме е технички премиер, што значи е вршител на должност, не е официјален премиер, а додека кој што е избран на избори, а додека пак во услови кога го немате ни председателот во државата, автоматски трите најважни личности во еден момент ги нема во Република Македонија. И конкретно тогаш може да се случат сериозни проблеми по однос на државотворноста. Вториот коментар, веројатно и прашање, не знам зошто на овие од СДСМ толку им се брза за воведување на албанскиот јазик како службен. Ако некој се јави од СДСМ, ќе ви одговори. Добар ден. Добар ден. Па вака сега, Ѓорги Иванов не е тат на нацијата, тој е очив на нацијата. Така и се однесува. Така. Сега мене најмногу на гледачка спомна за децата. Далеко било, ама да не ни се повтори Мартин Нешковски. Ја мислам дека целата таа ујдурма сака некој да падне жртва, ама некој туѓо дете, а не нивното. И после треба ние да плачеме, да викаме, да се жалиме, ама после назад нема. Значи, тој ми е единствена шанса да се одбранат и да ги задржат своите позиции. И мислам дека криминалот еднаш мора да се казни еднаш за секогаш. И благодарам. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, господи. Ве слушам. Повелете, добар ден. Ето вас. Само да го навалам телевизија. Ајде, ајде, за да не фаќа фонија. Пратеници. Таа поддршка фактички е поддршка на таа платформа. Па што логика би имало тогаш Ѓорги Иванов да дојде на таа средба со Хан? Што би разговарале? Ако се сеќавате, ја уште пред месец и пол би кажав дека Ѓорги Иванов нема да го даде мандат. Се сеќавате? Да, дам. Уште не беше ни собрано 67 пратеници. Ја и тогаш би кажа. Замислете, вратате се 33-та година во Германија. Хитлер победува. Ето тога што тогашниот канцелар не мога даден мандат. Каква партија беше? Не, победи. На изборите победи Хитлер со својата неонацистичка партија. Канцеларот не мога даден мандат. Што е толку страшно ако нешто лошо се случува со Македонија? Колку да се правиме будали и да не разбираме некои работи? Еве да се сложи и Груевски и да им го даде мандат. Нека формира СДС влада. Ве по три месеци тие ќе го бараат тоа што им го вето. Овие се, што се плашиме, дека еднаш со нив треба да се реши проблемот. Што е што се? Тие тоа што го затртале мора да го доби. Дали преку заем, дали преку било кој. И тие проблеми, секогаш тие ќе ги прават. Секогаш. Дека не го добијат она затртаното со своја платформа. А мора една да се прекине со нивните барања. Аман, аман. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Сонја на Твитер преку хаштагот очи во очи ќе рече: свесно нанесува штета на Македонија кога Ѓорге му се обраќа на Хан од Унгарија и му порачува да се сретне со тврдокорниве. Додека пак во однос на коментарите кои што ни пристигнуваат и на фан страницата, Билјана од Прилеп ќе рече: ве молам, не може еден... Ова се дисквалификации кои што не би сакал да ги употребам, но без разлика се однесуваат на една ментална способност, да ја креираат политиката на државата. Па не е државата ВМРО ДПМН. Ние што не сме ДПМН, не заслужуваме да живееме во државата, нека престанат и двајцата да кажуваат дека 450.000 гласачи биле против платформата, а останатите граѓани, што со нив? Тие свесни
и се или си играат мајтап со народот. И тие тврдокорните, од кои повеќето се хулигани, нека се приберат малку. Имаат ли тие деца, имаат ли фамилии, доста веќе трпението на останатиот дел од граѓаните е при крај, што ако се дигне останатиот народ, ќе се колема и плюс тие се мнозинство, доста е веќе, поздрав до сите гледачи. Значи, ваквата реторика, само ќе ве замолам малку да си ја подсоберете, за да не се создава тензија помеѓу граѓаните, наспроти она што политичките партии го прават во однос на својата сфера. Добро. Понатаму, добар ден Огнен, ке рече споменка, Грујо повикува на војна, Иванов бега, а каде се Јанкуловска, Јанакиевски и другите негови криминалци? Сите се избегани, а зашто нема на вести да се каже? Овие заспани што демонстрираат за да им допре до мозокот. Поздрав, убава вечер, споменка. Благодарам, поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало? Да. Ало? Да, да, ве слушам, повелете. Ало? Да. Дали сум во програма? Да, ви сте, повелете. Е, овде се, ало, те е од Долно Дупени. Од Долно Дупени? Да, да. Поздрав до вас. Е, така, благодарам. Повелете. Надор сме од сите случувања, али телевизите ни кажуваат што се случуваат и како се случуваат. Меѓутоа, јас човек кој имат негде 76 години. Да, сте жив и здрав. И сум преживеал 76 години, равни системи и така натака. Меѓутоа, јас сакам да кажам, оти, Огнен, ти, како да ти речам, застапуваш една партија, еден систем, едно нешто. Не си представник на сите, како се викат, граѓани на Република Македонија. Јас не сум политичар, господине, за да бидам представник. Очигледно застапуваш само за СДС. Господине, јас политичар не сум за да бидам представник на граѓаните. Јас работам за граѓаните да можат да ги слушнат двете страни, а вие при тоа да си одлучите која страна вам ви одговара. Нон-стоп пратам. И ги знам сите случувања во Македонија што е и како е. Меѓутоа, како се вика? Не знам како се вика. Како медиум. Апсолутно не смеш да се определиш ни за едната, ни за другата. На која основа вие тврдите дека сме определени, господин, или поточно јас? Дозволи, Огнен. Сега целото време само кажуваш некој што се јавил против ВМРО, против овај, против она и така натака. Прво да ти кажам, јас апсолутно не сум ни за ВМРО, ни за ЕЗС, ни за никој. Јас сум за Македонија, за ова наша држава. Добро. Ве прашав нешто, ке ми одговорите ли? Што? На која основа тврдите дека јас или телевизијата сме застапиле нечија страна? Како? На која основа тврдите дека јас или медиумот сме застапиле нечија страна? Да. На која основа? Не да или не. На која основа? Не, на која основа? Прво, кој ќе завршите мисијата, да си го пуштите она што вие го кажувате за тоа. Кој е, господине? Дали има на Твитер, на Митер, таму, некои други контра овие што ви кажувате вие? Има. Господине, нема. Ако сакате, јас Твитерот ќе ви го покажам, не е никаков проблем. Немој, молим те. На Твитер нема, на Фейсбук има и јас ви ги читам. А, е добро, оти од Фейсбук не кажвате, добро де? Ви ги прочитав, господине. Немој ни Твитер, ни Фейсбук. Човек од кој што се вика Сашо, редовно ни пишува и редовно му ги читам неговите коментари. Не. Јас редовно ве пратам. Да, и јас редовно се пратам себе си, господине, бидејќи јас ја работам работата. Не, борете. Уште еднаш ќе ве прашам и ве молам, објаснете ми во проширена реченица. На која основа тврдите дека ние застапуваме страна и тоа само една? Еве, види вака. Јас нема да ви кажам, Не, господине, сакам вие да ми кажете. Не, господине, сакам вие да ми кажете. Ако сте толку смел, доколку сте толку смел да се јавите од Долно Дупени, да кажете дека вие сте одсечени од се што се случува, ама медиумите ве известувале, се извинувам, јас ве цитирам. Ама медиумите ве известувале и притоа обвинувате, велите дека некој застапува нечија страна,
Тогаш треба да дадете објаснување зошто тоа го велите како обвинение, а не при тоа да се јавувате и да нафрлате само зборови, одземајки го другото на времето на другите, и при тоа не дозволувајки да се објасните себе си. И јас вас можам да ве накривам за нешто, а при тоа да не дадам никакво објаснување. Не сакам за тоа што не ве ни познавам. Ама јас ве познавам преку телевизија. Не ме познавате, господине. При тоа мојата работа која што ја работам, секогаш ги представува главните две страни со дополнителни други страни. Не. Тогаш вие не следите ништо, господине. Можете да разговарате сето тоа. Тогаш вие не следите ништо, господине, и многу ми е жал што се јавувате, добивате можност, сте добиле линија и не успевате да ја искористите линијата за да кажете нешто кое што ќе помогне во целата оваа дискусија. Разбираш? Молам? Али вие сте должни да ме сослушате? Не, јас не сум должен да ве сослушам, јас сум должен да ве исклучам доколку немате што да кажете. И да запатите срана, не пријатно, господине, ви посакувам убав ден. Вака сега да им објаснам јас и на другите гледачи, многу кратко, бидејќи влегуваме во терминот за дневник. Јас не сум должен овде да ве сослушувам. Јас Дрвена Марија не представувам во студиово, туку јас истовремено сум должен да ви појаснам работи кои што можеби сте ги пропуштиле, да ви ја представам едната страна, другата страна и сите оние работи кои што се со едната со другата или контра двете. И при тоа вие да си одлучите својата. Дополнително, јас не сум само должен да ве сослушувам, јас сум должен и да разговарам, а во услови кога ме напаѓате, да режија сега ќе завршам ворете. Во услови кога ме напаѓате, во тие услови јас не можам да седам овде и да ве ислушувам, а при тоа да не се одбранам. Пријатно.